До средината на мај, центарот на Виница со нов лик. Најголемиот капитален проект за годинава, поставувањето на атмосферската канализација, е во завршна фаза. Во моментот се врши гребење на слој од постоечкиот асфалт и тампонирање на последниот слој од местото каде беа поставени цевките. Потоа следи асфалтирање на целиот коловоз во должина од 1000 метри од Хотел Парк до бензинската на Макпетрол. Ова значи дека за дваесетина дена ќе се стави крај на проблемите на виничани, кои решение чекаа со децении. Претходно не питајте. Тоа беше тука катастрофа. Напред многу водозбираше како река. Ја префрлаше и у подруми водеше полно. Сега направи канализација, сега е добро, сега е убаво. Направено убаво сега. Освен предвидените улици Браќа Миладиновци и Илинденска, атмосферска канализација ќе добие и кракот од автобуската станица до улицата Никола Карев. Освен во центарот, во Виница годинава инфраструктурна офанзива ќе има и во ТИР зоната. Во моментот се работи на инфраструктурата, по мои информации од Дирекцијата за ТИР зони дека шест парцели веќе се откупени од компанијата Амфенол, која што моментално има фабрика во Кочани. Инаку, по завршетокот на асфалтирањето во центарот, ќе започне уредувањето на влезот на општината.